Новиот штипски градоначалник Сашо Николов тргнува одлучно. На јавните претпријатија и општинската администрација им дава два месеца време да го подобрат работењето и да испорачаат подобри услуги кон граѓаните. Јас веќе сум запознат со работата на општинските институции и на јавните претпријатија и мене ќе ми треба краток период за да видиме каде што недостасува и како треба да реагираме. Верувам дека во брзо време, два месеца, е премногу време за да се видат разликите и да се утврди проблемите да се утврдат и да се направи подобрување во работењето на комуналните претпријатија, како и на општинските институции. Што доколку очекувањата на Николов во наредниот рок не се исполнат? Јас сум човек кој што дава шанса, ќе дадам шанса да се подобриме, да ги видиме дали ќе ги прифатат моите принципи и протоколи на работа. Верувам дека и со истото раководство, раководители кои што ги има во општинските институции, во јавните претпријатија, верувам дека може да постигнеме уште подобар резултат. Нормално, доколку некој мисли дека тоа што го бараме премногу, во тој случај ќе бараме солуција. На позицијата градоначалник Николов доаѓа откако претходно, пред да стане пратеник, три години помина како општински советник. Ова значи дека работата на општината и јавните претпријатија ги следи и познава добро. Во јавните претпријатија недостасуваат работна сила или добра организација на работната сила, така да првен ќе направиме еден добар план како да се работи, што да се работи, кои се приоритетите на јавните претпријатија, да се направат начела и протоколи и да се следат истите. Истото важи и за во општинските работи, каде што административците извршуваат својата работа, меѓутоа јас сум оптимист и јас знам дека можат да бидат уште поуслужливи, уште поефективни и продуктивни. Во градоначалничката фотеља Сашо Николов ќе седне веќе утре, откако претходно ќе му биде врачено решението за избор. Тоа значи дека и роковите за сите почнуваат да течат од истиот момент. Новиот градоначалник има време за докажување и работа од само неколку месеци, односно до редовните локални избори кои се во октомври наредната година.